Здраво, ова е 306-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е избирана први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертуар е Fallen Leaves од Аки Каорисмаки, во кој станува збор за двајца самотници, чии животи се вкрстуваат во модерно Хелсинки, кои се запознаваат при случајна средба во караоке бар, меѓутоа се соочуваат со бројни препреки за да дојдат до нивната среќа и заемништво, како што се загубените телефонски броеви, помашените адреси на живеење, но љубовта е неуништива и ќе најде начин како да ги доведе ликовите до заедничкиот пат. Алма Поусти ја глуми Анса, која самува во незиниот дом, молчелива жена која колку и да премолчува, наоѓа начин лаконски да го пренесе незадоволството кое го чувствува во однос на однесувањето на другите. Сепак, фаличноста на обкружувањето не ја обесилува и подготвена е со крајна убеденост неумоливата Анса да работи што е потребно за да се издржува, што начелно е прекрасен екземплар за самостојна жена во финска провениенција. Сведочиме на солидарност на вработените визави фашизоидниот вработен во обезбедувањето, кој манијакално ја наблюдува Анса и ја пријавува за користење на продукти со поминат рок, кои мора да бидат фрлени во отпад, наместо да бидат пренаменети на тие кои им се најпотребни во супермаркетот. Таа нема се посреќи ниту со новиот шеф, кој е уапсен дилер. Незиниот несуден Ромео е ликот Холапа, кој го глуми Јуси Ватанен, работник во крадилиште кој се смета себе си дека е опасен момак, со аксиома дека опасните момци не пеат, иако знае да му сугерира на неговиот колега да ја пее параноид од Блек Сабат во караоке барот. Холапа е алкохоличар кој се декларира дека е депресивен и како последица на тоа пие затоа што е депресивен. Занемарувајќи ги неповолните реперкусии на самонаметнатиот уробор, хранејќи се од таа иманентна детеријација. Обезволената глума се бара во филмовите на Аки, а Јуси и Алма се измислени за неговата сувопарна хумореска. Шефот на Холапа му замерува зашто доцнал 4 минути на работа, а Анса е избркана од работа затоа што дозволила храната со поминат рок да ја искористи таа или бездомник. Холапа е избркана од работа затоа што се повредува, бидејќи неговиот шеф е скржав да замени опрема, но ќе биде избркан штом се мери неговото пијанство, така што се пресретнуваат додека и двата лика се во незавидна работна позиција. Љубовната синапса се иницира со шмекање во бар, се ракуваат пред киносала, таа не сака пијаници, а тој не прима туѓи наредби. Колку препреки и да стави Аки на нивниот љубовен пат во оваа типична романтична комедија, дали со губењето на телефонскиот број или со трамвајот на крајот, непорекливо е дека цветињата кои ги чува Анса, кои ги има подарено Холапа, може да ги забележиме и во кадарот кога се одвива нивниот повик, кои, без разлика што се овенати, сепак сведочат во сцената дека има надеж за симбиотската љубовна врска помеѓу нив, налик настојчивоста да чмае пред киносалата Холапа со надеж дека ќе се појави таму Анса. Обседнатоста со правилата на работното место од страна на предпоставените знае да биде предмет на исмевање во делото, кое нас од југот на Европа ние е комплетно страно, затоа што сме склони секое правило на работа да го заобиколуваме затоа што е необходно, бидејќи правилата се оддамнина и не резонираат со денешницата. Ако се отпуштаа од работа кај нас градежниците што пијат, немаше да се изгради ниту еден објект. Кучето на Аки Алма, иницијално со протекција, има добиено улогата во филмот, но си го заслужи своето место во делото со послушноста, пополнувајќи го семејниот портрет. Меѓутоа, Аки на пресконференцијата на Кан сметаше дека ја заслужила кучешката палма, ама да не претеруваме сега. Жртва треба да падне за таа палма. Иако е трагикомедија о прашање, крајот е среќен, како антитежа на несреќата која си ја предизвикува Холапа со неговата небрежност. На визуелен план, Каорисмаки милува да си поигра со поимањето на проектираната стварност прегледачите со помош на антиподот на дидаскалиите, со тоа што линеарното действие се одвива во денешен Хелсинки, облеката, дизајна на интериерите се синоними на носталгичарење по едно од минато доба, кои се контрадикторни на тековното действие, не бара гледаме снежна кукла, временска капсула на свет во светот, кој постојано е паралелизиран со тековните случувања благодарение на нехронолошките радио отчети од руско-украинската војна во нивното соседство, сосема доволно да се создаде своевидна очуденост при гледањето на ова атемпорално дело, во спрега помеѓу минатото и сегашноста, помеѓу джубоксот и пишаниот број на ливче хартија, наспроти мобилните телефони и лаптопот,
а насреден нив се наоѓа киносалата која е безвременска. Како што би очекувале од еден филм на Каурисмаки, имате мноштво ликови кои гледаат немо кон изведувачите или замолкнати ликови во друштво на самата во домовите. Само да биде иронијата поголема, Каурисмаки го има најдено бендот кој свири во барот, кој во превод гласи Spice Girls, дуо кој изгледа како да настапува во бар во Twin Peaks на Линч, кои имаат лирика во композиција која на детален начин може да ја опише емоционалната состава во која е затекнат протагонистот, кој благодарение на алкохолот го допира дното и тоа со двете нози. Има многу филмски референции во делото, од плакатот, од Brief Encounter, со кој има тематска сличност за случајната средба на љубовниците во ноќта. Одвратно лошиот филм на Джармуш, The Dead Don't Die, е прикажан во киносалата, кој содржи со опарен хумор, кој не функционира во Джармушовиот свет на зомбија и во никој случај не се согласувам со хумористичните коментари на гледачите пред киносалата дека ги подсетувал на Бресон или Годард. Влијанија носи со себе Каурисмаки од Бресон, Годард и Озун из целата негова кариера, а тие што сакаат да се преокупираат со ловна визуелни референции и немаат попаметна работа во животот од цепидлачење и хранење на своето его, дека се најдобри филмски ловци на назнаки како спомнатите ликови од филмот, без разлика што слепо проектираат, филмот нуди закрила и за овие човечулиња со залудно потрошено слободно време. Големата слика никогаш нема да може да ја согледате доколку се зверите исклучиво во деталите. Како и во повеќете филмови на Аки, така и во овој, нема оригинален скор од композитор, кој би бил излишен доколку би ја немало тишината, која е клучен фактор за засилување на самотијата и неудобноста на ликовите, но тоа не значи дека филмот е нем. Напротив, за засилување на комичните агенции, Аки секогаш употребува диегетска отпеана музика во филмот, овој пат караоке барот си ја одигрува својата функција, да ослободи простор за фасцинацијата со рокабили влијанијата, да се засадат во филмот. Меѓутоа, може да се наслушни една класична свита во златната ера на Холивуд, која одекнува кога се развива љубовта помеѓу парот, токму пред плакатите од филмовите од таа ера, со понекој фински шлагер помеѓу. Постојаниот соработник на Каурисмаки, директор на фотографија Тимо Салминен, кој снимаа 35mm филмска лента со Арифлекс, вади прекрасна црвена боја која ја кадрира во сингл кадар Анса, наспроти контрапланот на студенилото од сивилото и синилото во кадарот на Холапа, интензитет на бој посебно во светот на Анса, кој само филмската лента може да ги извади. Оваа игра со боите кои се репрезентативни на двата света се константа во филмот, со употреба на минимален швенк во најчесто фиксираните кадри, во кое предпоставувам дека најмногу би уживал Рој Андерсон, само не би му е признал таа согледба на филмскиот режисер. Треба да му бидеме безразрено благодарни на монтажерот Саму Хейкила, кој сосредоточи 80-минутен филм, кој нема ниту еден грам наративно сало во своето чинодејствие, а сепак има доволно простор да се образува споредичниот ритам на мртвородениот хумор на Каурисмаки, кој сите го препознаваме и го милуваме во неговиот израз. Во филмовите на финскиот режисер Аки Каурисмаки, знаете дека малку се зборува, но многу се пуши, а тоа што ќе се каже е на неразговорлива граматички точна лексика, неприменлива во секој невието на овие ликови од средната класа, работници кои се незадоволни од животот во филмовите на финскиот Бресоновец. Има обемна филмска кариера, која сметам дека заслужува засебна епизода во видеологија, која датира од 1981 година и документарниот филм за турнејата на финските рок-н-рол бендови во The Saimaa Gesture го адаптираше Достоевски по негов терк во 1983 преку Crimes and Punishment, а во 80-тите ги сними Calamari Union, Shadows in Paradise, Hamlet Goes Business, Ariel и филмот за сибирскиот рок-н-рол бенд Leningrad Cowboys Go America и телевизискиот Hands. Вниманието на големите филмски фестивали го привлече со The Match Factory Girl од 1990 година, кој беше награден на Берлинале. Во 90-тите беше хиперпродуктивен и ги режираше A Heart, A Contract Killer, The Bohemian Life, Take Care of Your Scarf, Tatiana, Leningrad Cowboys Meet Moses, Drifting Clouds, првиот негов филм награден на Канскиот фестивал и Юх. 2000-тите ги одбележа со два долги филма, од кои првиот беше награден на Канскиот фестивал, односно The Man Without a Past од 2002, а другиот филм кој беше во официјалната селекција на фестивалот беше Lights in the Dark од 2006.
Во 2010-тите сними два долги филма, од кои Лавр од 2011-та, кој беше награден во Кан, а The Other Side of the Hope од 2017-та беше награден во Берлинале. Каорис Маки има уникатен начин на кој умее да го спакува и да го испрати хуморот до гледачот насреде депресивните животи на неговите ликови, а доколку ви годи неговиот суопарен пристап, ќе нарачете нова пратка и нова пратка. Со оглед на изборот на ликовите и нивната преокупација, може да се брои како четврт дел од трилогијата на Пролетаријатот, која беше комплетирана кон крајот на 80-тите, која содржаа Shadows in the Paradise, Ariel и The Match Factory Girl. Симплистичноста на драматуршкото рамниште, како и следењето на предвидливите романтични канони на сценариото, се дополнителни препреки во структурата на уникатната творба, која токму поради естетските белези на филмскиот подпис на Каорис Маки, ќе се одвоји од планината на останатите романтични комедии, а самиот чинител што успеа Каорис Маки да протне, условно кажано, чикфлик на врвни фестивали, говори за неговото подло мајсторство. Филмот имаше својата премиера на Канскиот филмски фестивал, каде беше награден од жири комисијата, а потоа беше прикажан во Сиднеј, Телјурајд, Палм Спрингс, Нов Зеланд, Торонто, AFI Нью Йорк, BFI Солун, беше награден во Чикаго со Сребрен Хуго, беше награден и во Минхен и Сан Себастијан, беше номиниран за Сезар, Сателити, Глобус и Европски Оскари, а во нашата држава беше прикажан на двата големи фестивали, Синедес и Браќа Манаки. Јас го гледав на Синедес, но морав да заминам проекцијата при крај. Знам, не е културно, но се поклопуваше со почетокот на домашен филм, а на Манаки имав други работни обврски на фестивалот, па не присуствував на проекцијата, па го догледав во дигитална форма. Со оглед на тоа што една петина од финските артхаус филмови му припаѓаат на Каорис Маки, сосема доследно е да биде представник на Финска за интернационален Оскар, кој успеа дури и да дојде до декемвриската кратка листа, но исто како и останатите северноевропски филмови рецензирани во Видеологија, Godland од Исланд и The Promised од Данска, не успеа да добие номинација. The Match Factory го дистрибуираат филмот широм светот, а заврши на платформата на Мбуви, овој есенски филм, како што сугерира насловот. Минималистички филм во спрега помеѓу суопарен хумор, агенци на романтична комедија и интриганден сооднос помеѓу ретрофетишизацијата и актуализацијата на денешното постоење, каде се наоѓаат Анса и Холапа, кои покрај екзистенцијалните неповолности нема дозвола да не си го приуштат задоволството да се препуштат на гледање на филм на големо платно и дозвола да расцвета нивната љубов во суровиот свет. Опасните момци не се плашат од пеење. Ако морам да го евалуирам, тогаш Fallen Leaves од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 306-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и постанатите рецензии на виртуалната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!